Защо жертвата не иска да се идентификува како сексуален работник, бидејќи поучена од прошлоста и од нејзини пријателки, колешки и другарки, дека ако се идентификуваш во полициска станица како сексуален работник, ќе биде аха, ти сама се го барала каменјарка итд. Итд. Отидовме во полициска станица, го пријавивме случајот како напад врз жена. Пракса гледаме дека институциите ги третираат сексуалните работници како некој кој што е сторител на кривично дело. И таквото постапување на институциите всушност влие и на одржување таа негативен стереотип кон сексуалните работници дека тоа се криминалци, луѓе кои што се однесуваат спротивно на моралот и на правото и како такво и заслужуваат најстрога и морална, и обштествена, и правна санкција. Че патот не е толку лесен, бидејќи треба да се обратиш можда и 30 пати, за да кажеш што ти се случило, за да може да има некаква разрешница. Сепак тоа сметам дека може да се заврши во рок од саат време. Кога седевме во полициска станица, дојдува 15 полицајци, 15 инспектори, како сакаш да ги кажеме, каде што сите ја распрашуваа што се случило, како се случило, со тоа што ти жртвата ја ставаш дополнително, ја виктимизираш, со тоа што 15 пати она треба да се навраќа на случајот кој што се случил ден предходно. Носење на законска рамка, каде што сексуалната работа ќе биде декриминализирана и тогаш кај сексуалните работници ќе бидат охрабрени, ќе бидат слободни да одат да пријавуваат насилство, било која врста на насилство во полициска станица без да ја кријат својата професија и без да го кријат својот идентитет. Едноставно ќе бидат охрабрени, ќе бидат слободни да одат да ги пријавуваат случаите на насилство како сексуални работници, не да го прикриваат тој момент и да се плашат дека ако бидат откриени, дека ќе бидат они криминализирани, односно дека ќе се сврти целиот случај против нив. Оно што е сметам дека е важно да се потенцира дека во 2020 пред изборите политички партии кои што се дел од владеачкото мнозинство, но и од опозицијата, потпишаа декларација со која што се заложија дека во својот мандат ќе работат на измена на закони што би значале декриминализација на сексуалната работа. За жал, денес не гледаме некакви опипливи резултати од таа нивна заложба декларативна во 2020, но она што можам да го истакнам како некаков напредок е препознавањето на сексуалните работници во закони и политики со кои што се забранува дискриминација и насилство. Декриминализацијата би значило ставање во центарот на потребите и на искуствата на самата заедница. Значи, тие најдобро знаат што е за нив најсоодветно, за да можат најбезбедно и најсоодветно да ја вршат работата, без притоа да ги повредуваат правата на останатите граѓани.